Животен цагер е насловена првата поетска збирка од кумановецот Мирослав Димевски, директор на Основното училиште Карпош во село Уминдол, што беше промовирана деновиве во Занаетчискиот дом во Куманово. Промотор на првото авторско дело на Димевски беше Христина Алексовска, наставничка по македонски јазик. Присутните имаа можност да слушнат дел од песните од Животен цагер кои што беа прочитани на промоцијата, меѓу нив и песните посветени на неговите три ќерки. За авторското дело на Димевски само пофални зборови од колективот, роднини, пријатели. Во овој случај, мојот драг пријател и сват го оствари својот животен цагер, поклопувајќи ги стрелките на животот и навршувањето на 55 години од сопствениот живот, е една од објавите. Животен цагер е збирка на поезија која е создавана со години наназад. Инаку, самиот цагер, самиот збор цагер означува некоја точка, некоја пресвртница и, значи, кога е цагер, можеме да застанеме, да погледнеме што било претходно и да направиме планови за иднина. Така да, идејата ми да дојде на 55 години, направив доста песни, ме поддржа моите колеги, посебно колешката Катерина. Ми даде ветер во грб да се потрудам да ги соберам сите песни и да направам една убава збирка, како што е вклучено сега ова. И убав датум, 22-ри, повторно некој си цагер. Така да се надевам дека промоцијата ќе протече во најубав ред и ќе биде пријатна за сите посетители кои ќе дојдат да видат и да го слушнат моето прво напишано дело. Во збирката има 101 песна и е поделена на три дела. Првиот дел е мојот живот, моето семејство, моите дечиња, внуци. Во вториот дел се љубовните емоции и во третиот дел се социјалните песни, инспирирани од екологијата, од училиштето, од учениците, од децата. Така да, всушност, ќе повторам, тоа е мојот живот во едно досегашен живот и се надевам со оваа презентација и со оваа промоција ќе ми дадат луѓето ветер во грб за да продолжам да работам, да творам. Инаку можам да најавам дека пишувам сега и еден роман. Така да романот се надевам дека по Нова година ќе го издадам. Инаку пишување на роман е сосема друга работа. Поезијата ја пишувам во секунди и во минути на некоја емотивна инспирација, на нешто кое ќе те поттикне, се создава многу брзо и веднаш. Додека романот е малку по, си бара посветеност, си бара време, но темата, просторот на романот веќе го имам и сум почнал да го работам. Се надевам дека до година ќе ве поканам на повторно прво, но дело, но како роман. За моја среќа, промотор на мојата прва книга е Христина Алексовска, која има доста искуство во оваа работа, посветена е на книжевноста и со задоволство прифати да биде мој промотор, затоа што има искуство, додека јас сум пионер во оваа работа, после така. Ви благодарам и ви посакувам успех и понатаму. Благодарам и на вас и на сите гледачи на ТВ Плус, па проследете ме во поголем број и идниот пат. Благодарам.